Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Полицијата како институција задолжена за безбедноста на граѓаните и општеството има една од најважните улоги во државата и заедницата. Таа го гарантира редот, мирот, безбедноста, владеењето на законите, работи на сузбивањето на криминалот, води бескомпромисна борба со сите криминогени појави во општеството, истовремено преземајќи и превентивни мерки за зголемување на сигурноста на граѓаните, го заштитува уставниот поредок и почитувањето на основните права и слободи на граѓаните и секако обезбедува граѓански услуги. Со преземањето на раководењето со институцијата, актуелното раководство на Министерството за внатрешни работи спроведе сериозни реформи и материјално-технички подобрувања на условите за работа во полицијата, но најважно беше што ја поставивме полицијата како вистински сервис на граѓаните, па работното мото по кое функционираме сите овие години е МВР за граѓаните. Преку оваа кампања, која стартува денеска, насловена МВР за граѓаните, заедница, доверба и одговорност, ја реафирмираме пораката дека полицијата постои за да биде во служба на граѓаните, на заедницата, да креира побезбедни средини за граѓаните, каде тие ќе се чувствуваат посигурно. Но и дека МВР е институција со кредибилитет и интегритет, со прецизно дефинирани механизми за нејзина контрола, како внатрешни, така и надворешни. Факт е дека граѓаните најдобро знаат со какви предизвици се соочуваат во заедницата во која живеат, а полицијата е секогаш првиот пријател во неволја. Оттука заеднички работење меѓу полицијата и локалното население е круцијално за идентификување на проблемите, поставување на приоритети и решавање на современите предизвици на локалната заедница, поврзани со криминал, социјални и физички нарушувања. При тоа активно соработуваме со единиците на локална самоуправа, посебно локалните совети за превенција и советодавните групи на граѓаните, што ќе овозможи заедничка одговорност при решавање на проблемите. Продолжуваме да градиме полиција која ќе биде видлива и приемчива, полиција која ќе го познава маалото и маалото ќе ја препознава полицијата, ќе има слух за граѓаните и за нивните грижи, полиција која ќе одговори на потребите на заедницата, ќе ги ангажира и мобилизира граѓанските групи и ќе биде отчетна и транспарентна во своите активности. Досегашните наши напори беа надградени со висока доверба од страна на граѓаните, драстично зголемена од порано. Според нивните оценки, полицијата стана една од трите најтранспарентни институции во државата. Така, активната транспарентност на МВР од просечни 59 проценти во 2016 година, во 2022 година достигна високи 91,7 проценти, што претставува скок за 32,2 проценти, поминувајќи три нивоа од крајно затворена институција во многу добра активна транспарентност. Затоа и решивме да ја спроведеме оваа кампања по сите сектори за внатрешни работи во државата и на овој начин уште повеќе да ја доближиме полицијата до граѓаните преку концептот „Полицијата и граѓаните“. А планската соработка придонесува за спречување на криминалот, при што резултатот е зголемена безбедност, подобар квалитет на живеење, нешто што сите заедно го посакуваме. Во оваа прилика посебно сакам да се заблагодарам на раководството и на колегите од секторот за внатрешни работи во Куманово за спроведување на оваа активност, на учениците, наставниот кадар од основните училишта „Браќа Младиновци“ и „Крсте Мисирков“, на Македонскиот полициски синдикат и секако најмногу на пратениците во Македонското собрание, кои што заедно со нас, заедно со граѓаните ја поддржуваат оваа кампања. А најголема благодарност должиме на вас, медиумите и медиумските работници, заради тоа што секогаш сте тука со нас за секоја кампања и заеднички придонесуваме да ја кренеме јавната свест, а со тоа и да се подобри безбедноста и мирот и стабилноста на граѓаните. Благодарам.